Нови 50 ученици заминаа од штипските училишта со своите родители во европските земји, а исписниците им се напишани непосредно пред оваа учебна година. Минатата недела самите директори споделија уште еден загрижувачки податок дека околу 50-тина преведници или барања за отпишување на ученици кои што се веќе во образовниот процес се реализирани. Оваа информација ја заокружува и така поразителната статистика на заминувања, која до пред само неколку дена изнесуваше 200 првачиња помалку. Сега во штипските училишта има само 436 прводеленци, што е помалку од било кога. Но, ова не значи дека сѐ ќе заврши на овој број, бидејќи некои од учениците заминуваат и на полугодието. За споредба, лани од штипските основни училишта бројот на заминети ученици е следниот само од едно училиште како пример. Да напоменам само минатата година, 2021, 2022 година, токму училиштето Димитар Влахов има потпишано 57 преведници или барања за отпишување од основното училиште, што е еден загрижувачки податок и аларм до државните органи и институции.